По допрен глас, Социјалдемократскиот сојуз од граѓани е информиран дека десната рака на Иван Јорданов и секретар на Општина Штип, Вишна Шорова Ангелова, е инвеститор на дивоградба во населба Осми ноември, рекоа на прес од партијата. Дали неговата десна рака, која е на позиција секретар на Општина Штип, во моментот има дозвола за изведба на градежни активности? Дали бесправно се гради поради злоупотреба на функцијата? Дали поради бурните реакции на граѓаните, оваа дивоградба во моментот се стопира, а водејќи се од онаа старата, секое чудо трае три дена, соработничката планира наскоро да си продолжи со бесправна градежна експанзија. Никој не смее да биде над законите и да ја злоупотребува својата позиција. Не може општината и локалната самоуправа за некого да биде мајка, а за друг маќа. Додека обичниот граѓанин мака мачи низ општинските лавиринти за каква било дозвола, дали е фер ВМРОвските челници истите лавиринти целосно да ги заобиколуваат и игнорираат? Дали е фер да се гради без дозвола и без денар платен на општината? Почитувани, еве ова се мотивите на ВМРОвските шерифи да дојдат на власт. Дали ВМРО-ДПМНЕ сака власт само за да си овозможат вработување на блиски луѓе и роднини, полесно богатење, бесправно градење и апла безобразна злоупотреба на позициите? Никој не е над законот и по пријавата од страна на граѓани веќе се постапува уште денеска, изјави градоначалникот Иван Јорданов. А по добиената информација, пред неколку денови дадов налог на градежен инспектор да излезе на лице место и да констатира. Од она која што го имам повратно како информација, веќе е направен записник, дадено е налог да се демонтира надстрешницата и конструкцијата, веќе се врши истата демонтажа, веќе е постапено. Очекувам до крајот на утрешниот ден целата конструкција да биде демонтира. Селективност не смее да има, одговорност мора да има по однос на спроведувањето на законите. Законите мора да важат за сите подеднакво, без разлика за кого станува збор. Во текот на утрешниот ден и јас ќе направам увид на лице место, се со цел да се покаже и докаже дека секој кој што ќе постапи надвор од законите, ќе сноси соодветни санкции. По однос на пријавата е постапено, изготвен е записник и е дадено налог за кој што веќе се постапува, односно се врши демонтажа на надстрешницата и на конструкцијата.